ВМРО-ДПМНЕ безобразно ја злоупотребува ситуацијата со пратеници заболени од ковид и со пратеници кои се во изолација, за да ги кочи сите важни процеси и закони за граѓаните. Денес со сигурност немаше да бидеме во таква ситуација, ако ВМРО-ДПМНЕ не се противеше и не ги блокираше измените на деловникот за работа на Собранието, што можеше да обезбеди работа од далечина на пратениците позитивни на ковид или на оние пратеници кои се во изолација. ВМРО-ДПМНЕ блокира се што е во интерес на граѓаните. Нивните пратеници буквално не влегуваат во салата и не работат она за што граѓаните всушност и ги гласале.